Сиромашните и ранливите категории граѓани и понатаму ќе се помагаат за сметките за електрична енергија. Богатите пак ќе плаќаат поскапа. Вака најави министерот за економија Крешник Бектеши на денешната пресконференција. Вели дека ќе се бара поправеден модел на плаќање на енергијата. А уште еднаш да повторам, не е праведно богатите семејства да трошат 10% од дневните потреби на електрична енергија, затоа тие ќе плаќаат поголема цена на електрична енергија, а тие што се ранливи категории ќе плаќаат и помало од ова што е денеска од 1 јули ова година. Министерот додаде дека се подготвува веќе нов тарифен модел кој треба да биде презентиран од јуни 2022 година. Како што навестивме заедно со премиерот господинот Ковачевски, веќе се работи на нов тарифен модел, воведување на блок тарифи, а дополнително на тоа од 1 јули сите домаќинства, мали потрошувачи, а големите потрошувачи веќе може тоа да го направат во нивни кровови, ќе се дозволи и да се произведува сопствено електрична енергија по моделот на потрошувач производител или пак во воведување на нет метеринг од страна на универзалниот снабдувач, што ќе го зголеми и производството на електрична енергија во нашата држава, а дополнителен поттик и стимулација ќе биде за сите домаќинства и мали потрошувачи да направат вакви инвестиции. Бектеши не прецизираше која ќе биде методологијата за утврдување во која категорија спаѓаат граѓаните и според тоа колкава цена на електричната енергија ќе плаќаат.